Сите досега испитани примероци на вода од село Чифлик покажаа бактериолошка и физичко-хемиска неисправност. По добивањето на лабораториската потврда дека водата е неисправна, од Заводот за јавно здравје со препорака водата да не се употребува за пиење, да не се употребува за приготвување на храна, да не се употребува за лична хигиена. Сите намирници кои дошле во контакт со водата од поплавите, а се чувале во фрижидери, замрзнувачи, во никој случај да не се употребуваат за исхрана. Неопходна е стриктна хигиена на рацете, посебно при припрема и консумирање на храна. Исто така се препорачува да се користат неконтролирани извори за водоснабдување, вода од цистерни и флаширана вода. За исхрана да се употребува конзервирана храна, термички обработен зеленчук, суво овошје и кондиторски производи. Инаку алармантна е состојбата во село Чифлик, па затоа од Заводот за јавно здравје апелираат до сите надлежни институции да помогнат во сегашната ситуација, а и во решавање на проблемот со водоснабдување на ова село, бидејќи и врнежи со помал интензитет ќе доведат до нова состојба. Најдобро решение е негово приклучување на градскиот водовод.